Денеска имаме многу зборувано. Ајде! Денеска имаме нов градоначалник. Така е! Огромна благодарност до сите што се присутни. Денеска ќе пристигнет и премиерот во Кичево. Во 10:30. Сакам на сите да ви порачам дека ова е победа на сите граѓани на Кичево. Ова е победа и на Македонците, и на Албанците, и на Турците, и на Ромите, и на Власите, и на Србите, и на сите. Затоа сакам и денеска да биде прославата сенародна како победата. Така е. Така е. Ние денеска се обврзуваме и после ова дека заеднички ќе градиме иднината на градот Кичево. Браво! Браво! Затоа не сакам на овај настан да има, ќе има пиење, колку сакате. Проблеми да нема. Ќе има се. Не сакам да има кршење. Не сакам да има меѓунационално обвинување, затоа што оваа победа е на сите. Заедничка. Да славиме, браќа, сите заедно. Така е, значи. Ова е победа над неработата, победа над неморалот, победа за докторот кој што сака да го гради Кичево. Така е. Затоа заеднички да го пречекаме премиерот достоинствено како што знаеме во 10:30 и за сите ви посакувам да имаме успех во следниот период. Сакам огромна благодарност за сите. Посебно, еве го претседателот на Општинскиот комитет Кичево. Претседателите на местни, на Унија на жени, Унија на млади сили, коалиционите партнери кои денеска беа со нас, СДСМ, ТДП, Ромската партија, Социјалистичка партија, знам и сите други кои што иако не ги споменам се со нас. Сакам да им заблагодарам на сите Албанци, на сите Турци, на сите националности, Роми, кои што навистина дадоа силна поддршка. Браво! Затоа заеднички да славиме, заеднички да се радуваме, заеднички да победуваме и заеднички да го градиме Кичево. Ја толку и ви благодарам. Така е!